Емисијата Граѓански прашалник вечерва е во знакот на хуманоста. На само неколку дена до крајот на оваа 2018 година успешно заврши уште една хуманитарна акција. Токму на својот 5-ти роден ден, организаторите на хуманиот настан "Подај рака, биди човек", Сдруженијето Епилепсија Македонија, успешно заокружува уште една година, која, како што велат, помина во знакот на многу реализирани проекти, хуманитарни настани и акции кои имаа за цел да ја подигнат јавната свест, како и да ја променат стигмата за лицата со епилепсија од една, но и за сите категории граѓани кои се соочуваат со предрасуди, стереотипи и потешко се интегрираат во општеството од друга страна. На 10 декември започна акцијата која имаше пред се хуман карактер, "Подај рака, биди човек", во организација на Сдруженијето Епилепсија Македонија, во соработка со општинската организација на Црвениот крст и со поддршка на општина Прилеп. Акцијата траеше 3 дена, до 13 декември, се спроведуваше во неколку маркети во градов и имаше за цел да се соберат донации во храна, кои потоа ќе се донираат на социјално загрозените семејства. Организаторите се задоволни од тоа како течеше целата акција, задоволни се од одзивот на нашите граѓани и се надеваат дека радоста ќе биде најголема кај социјално загрозените семејства. Станува збор за вкупно 11 социјални пакети кои токму денеска беа доставени до ранливите семејства. Заради принципот на дискреција, имињата на примателите на социјалните пакети нема да бидат објавени во јавност. Од 10 до 13 декември годинава имавме една хуманитарна акција која беше насловена "Подај рака, биди човек". Целта беше во неколку прилепски маркети хуманите граѓани да донираат храна, која што храна потоа ќе биде доделена на социјално ранливите категории. За прилично краток временски период колку што траеше акцијата, собравме значителен број на храна и успеавме да направиме 11 пакети од храна. Од прилика вредноста на еден пакет е 700 до 800 денари. При што денеска пред самиот христијански празник Свети Никола ќе ги поделиме овие пакети во соработка со Центарот за социјална работа, представници од Црвениот крст и представници од нашето здружение, Сдруженијето Епилепсија Македонија. Ова активност беше носители на оваа активност не ние од здруженијето во соработка со Црвениот крст и поддржани с неа од општина Прилеп. Се надевам дека на овие семејства каде што ќе донираме оваа храна, ќе внесеме малку топлина и хуманост, заради што знаеме дека празниците како празници се празници за сите и сите заслужуваат еден достоинствен пречек на патронот на градот Прилеп, Свети Никола. Искрено пријатно сме изненадени од големата хуманост на самите граѓани кои што донирале. Можам да кажам дека за 3 дена колку што траеше не ни очекувавме дека може да се донира толку многу храна. Имавме малку повеќе работа при собирањето и при сортирањето и пакувањето. Значи тоа го направивме во вчерашниот ден и денеска значи како што ни е планирано да ги поделиме во семејствава. Сепак хумани луѓе постоеле, не штеделе како што можете да забележите, значи има прилично доста храна, има значи вредностна храна, не се значи самата храна не е да кажам некоја ефтина или било како, туку донирале и стварно од срце е донирано, како што можам да забележам. А за каква храна станува збор, дали тоа е нерасиплива? Претежно е нерасиплива храна, брашно, масло, шеќер, сол, има сок и многу големи количини на кондиторија, на чоколади, на круасани и слични работи. Затоа што и самиот светец, како што христијанската вера налага, бил хуман, значи сиот свој имот го поделил на сиромашните и болни луѓе. Ние сакаме на еден начин да ја продолжиме таа традиција, да дадеме онаму каде што е потребно, онаму каде што нема. И на тој начин да искажеме и нашата хуманост. Се надевам дека ова ќе прерасне во еден вид традиција и не само пред Свети Никола како еден поголем христијански празник, туку пред поголемите христијански празници. Се надеваме дека ќе успееме во нашата намера
да собираме да имаме вакви собирни акции каде што ќе донираме на социјално ранливите категории. За оваа година ова е последната наша активност која што ни беше планирана. Доколку има потреба од слична ваква активност, тоа ќе биде непосредно пред божичните празници, но тоа е веќе од следната календарска година. Значи оваа година ја завршуваме тука. Апелот до граѓаните е да бидат што е можно похумани, има некој што не може да си дозволи, не мора значи ние да бидеме иницијатори или било која друга организација, хуманоста може да ја изрази на било кој друг начин, значи не секогаш значи треба некој некого да поттикне да биде хуман, тоа треба да биде значи дел од нас. Катерина Божиновска скоро 2 години работи како волонтер во Општинската организација на Црвениот крст во Прилеп. И таа, заедно со уште неколкумина волонтери, беа дел од оваа 3-дневна хумана мисија. Акцијата помина одлично, истакна таа, искуството е огромно и се надевам дека социјалните пакети ќе донесат убаво предпразнично расположение и во овие социјално загрозени семејства. Ние како волонтери од Црвениот крст на Општинската организација од Прилеп бевме вклучени во оваа активност и ја поддржуваме. Бевме вклучени во собирањето на храната, правењето на пакети, ќе бидеме вклучени и во доставата до семејствата. Реално многу добро беше спроведено сето ова и задоволна сум од нашите граѓани на Прилеп што донираат толкова количество на храна. Целата акција немаше да помине онака како што очекувавме, а да не беше тука меѓуопштинскиот центар за социјални работи, велат од Сдруженијето Епилепсија Македонија. Денеска на доделувањето на социјалните пакети присуствуваше и директорот на меѓуопштинскиот центар за социјални работи Живко Силјановски, кој ја поздрави оваа хуманитарна акција. Истакна дека Центарот за социјални работи во континуитет ги поддржува ваквите иницијативи, кои имаат за цел да им излезат во пресред, барем за момент, на социјално загрозените семејства. Еве денес повторно сме во поддршка на една хумана мисија. Огромна благодарност на Сдруженијето Епилепсија Македонија, кој е во функција на, би рекол, повеќе годишна, како што и сами рекоја, веќе 5 годишна јубилејна активност во која редовно се присутни со вакви активности, а се во функција на подкрепа на одредени ранливи категории кои кај нас како Центар социјална работа се евидентирани како корисници на одредени права. Јас се надевам дека ова е само еден поттик, едно укажување или создавање на еден квалитетна, подобра емпатија спрема сите овие категории и голема благодарност до граѓаните да покрај тоа што тие како даночни обврзници одвојуваат од своите приходи како данок, овде имаме еден непосреден нов квалитет во кој тие едноставно за вакви денови секогаш биле на висина, како прилепчени. Јас во името на сите оние кои ќе ги добијат овој пакет, искрено му се заблагодарувам.
Ете, факт е дека бројката на корисници на социјална помош не е во она бројка која е имало во изминатите години. Станува збор за негде 1500 семејства кои во 3 општини едноставно екзистираат преку финансиските средства што ги добиваат. Таа е во еден континуиран, би рекол, намален раст, ради тоа што државата изнајдува и други форми со кои поттикнува можности за нивно самостојување или вадење од оној социјален ризик во кој моментално, како што реков, овие семејства се најдуваат. Имајќи во предвид дека во подготовка е новиот закон каде што социјалната помош како категорија како поим се укинува и се внесува еден друг поим кој се вика минимален гарантиран социјален приход, тоа значи дека во еден зголемен износ истата ќе биде зголемена. Значи минималниот тој приход по семејство, односно по член, негде доаѓа околу 4000 денари како најниска ставка и државата треба да изнајди форми во кои овие категории не треба да бидат на терет на буџетот и заедно со Агенцијата за вработување, заедно со социјалните служби во кои истите се евидентирани, ќе изнајдиме форми во кои вработувањата ќе биде пред се наша определба и решение за проблемите на овие граѓани. Видите, јас затоа сум овде и во таа функција, да ги поттикнам, да му се заблагодарам и едноставно да се ставам во поддршка на сите нивни активности и не само на ова здружение, заедно овде еве со Црвениот крст, исто така општината во најголем дел поддржувач и активен, би рекол, и донатор и во крајна линија организатор на вакви активности заедно со нас, така да максимално ги поддржуваме напорите на сите невладини организации, како што и ова организација Епилепсија Македонија. Ја следевте емисијата Граѓански прашалник, која овој пат ја посветивме на хуманитарната акција Подај рака, биди човек. Се надеваме дека овие акции и иницијативи, иницирани од невладините организации и здруженија, ќе ја подигнат јавната свест за хуманост и емпатија кон социјално загрозените граѓани.